Советот на општина Прилеп донесе одлука за отпочнување со работа на новата градинка во населбата Точила, која што се гради уште од 2021 година. Градинката чинеше 133 милиони денари, пари обезбедени исклучиво од општинскиот буџет. За конечно и финално отпочнување со работа, сега се чекале уште одлуките за вработување на 32 лица, воспитувачи и негователи, технички персонал, кои што треба да ги потпишат Министерствата за труд и финансии. Нашето барање е за 32 лица во договор, во претходен договор со Министерството, со што ќе работат 11 групи за воспитувачи, негователи и технички персонал, персонал за во куќата. Капацитетот, проектиран капацитет на објектот беше 252 деца, меѓутоа со решението што ќе го добиеме од Министерството, капацитетот ќе биде за 218 деца, затоа што две од занималните ќе се користат само за спиење, а не за престој на деца. Со отворањето на оваа градинка се очекува скоро целосно да се реши проблемот со долгата листа на чекање на деца кои што со години сакаат да бидат запишани во прилепските градинки, но немаше место. Нова помала градинка се најавува да се започне да се гради и во населбата Рит. Се надевам дека за брзо време, доколку го стигнат урбанистите да можат идејното решение, меѓутоа не само идејно решение, ќе треба и готов основен проект. Се надевам, ако успееме тоа до Нова година и да аплицираме со тој проект на повикот кој што е од влада за финансирање на капитални проекти на општините. Инаку новата градинка во населбата Точила е втора градинка по големина во Македонија.